Во моментов, македонските возачи горивата ги плаќаат по најниски цени во Европа. Кај нас литар нафта чини 66, а Супер 95 77,5 денари. Дали граѓаните ова го знаат? Каде во Европа горивата се најевтини? Германија, Австрија. Секаде у запад, и Германија, Австрија, секаде. Луксембург. А каде се највисоки? Во Македонија. Тука се најскапи, на Балканот се горивата најскапи. Кај нас се најскапи, мислам дека е Франција и некои од западните земји. Најблиску до нас со цената на горивата се Бугарија, Естонија и Словачка, а сите останати потребните литри ги плаќаат многу повеќе. Најскапи горива убедливо се продаваат во Холандија. Бензинот таму чини 113, а дизелот 91 денар за литар. Веднаш до неа е Италија со 111 за бензин и 103 за дизел. Третото место е резервирано за Грција, каде бензинот е 108, а дизелот 86 денари по литар. Но, иако ниските цени на горивата кај нас нешто значат во однос на платите, таа сатисфакција е речиси никаква. Со нашите примања, помалку бензин од нас можат да купат само Бугарите, и тоа оние што заработуваат во помалите места. Со други зборови, најскапи горива во Европа сепак плаќаат Македонците.